Екипата на Джио Струмица го освои среброто на Балканскиот клубски куп, кој што се одржуваше во Струмица во организација на Балканската одбојкарска асоциација, откако синоќа загуби од турската екипа Токат Белидије со 3:0 во сетове. Турскиот состав се покажа далеку по-квалитетен во пресметката за првото место од оваа надпреварување на кое учествуваат три екипи. Во салата Парк во Струмица, освојувачот на двојната круна од минатата сезона, Джио Струмица, беше немокен против турскиот тим кој што го освои првото место на турнирот и обезбеди пласман во второто коло на челендж купот каде ќе се сретна со унгарскиот висе шампион. Се забележа отсутството на стандардните првотимци од минатата сезона Михаилов и Илиев, но и новиот состав на Джио Струмица кој што не успеа да му парира на турскиот состав. Домашниот тим заврши втор со оглед дека завчера славеше над Приштина во Лесот 3:1 во сетови, што не беше доволно за да се игра во европското надпреварување оваа сезона, конкретно во второто коло челендж купот. Трети на турнирот беа косовскиот шампион Приштина Волеј, кој претрпе пораз како од Джио Струмица, така и од турски Тока Белидије.